Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте во најновото издание на спортскиот магазин Ринг на Тера Телевизија. Малкумина знаат дека битола покре спортовите кои што традиционално ги негува е лука и на скијањето. Голем број македонски олимпици потекнале од оваа планина, од овој скијачки клуб, од оваа база. Практично од самото осамостојување, скијањето имаше индивидуални блесоци кои што го одбележаа градот и земјата. Денес тоа е практично еден изолиран случај на национално ниво кој што дава меѓународни резултати и обиди од тој случај да се направи некој систем кој што ќе може да го врати скијањето на старите патеки. Затоа денешниот ринг ќе биде посветен на скијачкиот спорт. Задоволство ми е да ја представам младата Ева Милевска, најдобрата битолска и една од најдобрите македонски скијачки во овој момент, продукт на скијачкиот клуб Пелистер и голема надеж на овој спорт. Ева, добре дојде. Добро ве најдов и благодарам за поканата. Со оглед на тоа што многумина во скијачката фела добро те познаваат, ние сме тука да ја запознаеме и останатата јавност со твојот напредок, со твојата кариера. Ти си се уште многу млада, меѓутоа имаш завидна кариера зад себе и еве ни се врати од едно меѓународно натпреварување со подвиг за кој ќе говориме подоцна. Најнапред сакам да ја запознаеме јавноста со твоите почетоци, со твојата љубов кон скијањето и со изборот токму овој базичен спорт да ти биде хоби, занимација, а може би и животна определба. Јас започнувам со скијање, прв пат застанувам на планината Баба, овде, на нашиот локален ски центар, на 4 години, кој што само по 4 дена скијање, настапив на трката која беше овде. Цела атмосфера, поискусните скијачи кои што се бавеа со професионално со спортот, ми остави многу голем трак, кој што се видов како го правам тоа во иднината и како сакам да го посветам цел живот во тоа. И скијањето е стварно спорт што ме прави да се осеќам слободно и своја. Како се движиш твојот напредок од мали нозе? Имаш ли моменти во кои што се наоѓаше како девојче пред искушение? Дали ова спортот и занимацијата која што ти треба да ја одбереш? Во скијањето има една како неофицијално правило, каде што секој спортист го достигнува, има многу голем раст, потоа некое стагнирање неколку години, можда и паѓање во тој период и потоа продолжува пак со истиот тој процес неколку пати во својата кариера. Како мала, нормално е да имав, да го достигнав то ниво на растење како спортист и може би ми се има случајно два пати во мојата кариера тоа. И да. Збор два за твоето обкружување. Ако не е твоето семејство, во случајот и клубот, веројатно поддршката која што имаш нема да биде така голема. Колку поддршката на родителите, на најблиските, влијаеше на твојот развој? Родителите од секогаш од првиот ден кога изразив желба за скијање биле овде до мене да ме поддржат и да веруваат во моите соништа повеќе и од мене. Ми овозможиле да постигнам, да тренирам, да давам се од себе и правеле се за да би можела да го правам тоа што ме прави среќна. Нормално и во неуспесите, кога сум била разочарана, тие биле овде да ме поддржат и да ме кренат. Ќе зборуваме за твоите постигнувања, ни донесе тука еден куп медали признанија од твојата кариера. Меѓутоа, сакам да ги запознаеме и останатите кои што ги следат спортските збегнувања. Колку овој спорт е индивидуален, а колку е и тимски? Што значи тоа да се има и поддршка од другарките, од повозрастните, од професионалните скијачи? Колкуто е тимски дух во еден индивидуален спорт како скијањето се чувствува?
Може би на патеката од 45 секунди ние сме сами на стазата, но дори да стигнеме до тоа, до стартот, за нас имаме сервисери, припреми, суви на глечери. Тоа е стварно еден стварно тимска работа која што зависи цел тим и успехот е како тим, а не како индивидуалец на крајот на денот. Еве, какви беа твоите надпреварувачки почетоци, најнапред на локално, на национално ниво, со кои признанија можеш да се пофалиш од почетоците? Јас веќе од почетокот кога што почнав да скијам, веќе почнав да настапувам на меѓународни трки во соседните држави, во Франција, во британски првенства кои биле, затоа што на некој начин тоа беше припрема и за вистинскиот и реалноста. Како што знаеме, на Балканот не е толку развиен спортот алпското скијање, па секогаш сме барале некои други решенија подалеку. Битола, споменав дека има традиција во овој спорт, имаше можности да запознаеш голем дел од поранешите скијачи, од нашите олимпици. Како впечаток ти оставија на тебе? Што те советува? Секогаш генерациите кои биле пред мене ми давале мотивација за и да се угледам на нив. Значи, Копанќе е многу магично место, зашто можеме да сретнеме генерација од 90 години што се сега, што имаат 50 години, стварно со дечиња едно друго. И е како жива историја на планината и тоа е многу убаво чувство кој не мислам дека може да се осети на друга планина. Еве збор 2 за начинот на кој што ти се подготуваш за една трка, за една сезона. Значи, тоа е еден цел процес кој што бара големо жртвување, спомена базични подготовки уште пред стартот на зимската сезона, а потоа тренизите, трките, патувањата и подготовката за нив. Нормално, спортот бара да си посветен секој ден од годината на него, да нема пропусти, зашто не трпи пропусти. Нормално, имаме неколку месеци кога ќе заврши едната сезона да се припремиме за наредната и потоа веќе почнуваме од наесен или на лето, зависи од условите, со подготовки на глечери. Се до ноември или декември, каде што ни почнуваат и надпреварите. Во таа сезона имаме и многу патувања, значи на 2-3 дена ние менуваме локација. Колку ти смета тоа што условите кои што ги има западниот скијачки свет ги немаме тука во ни приближни мерки? Друго е да патуваш илјадници километри за да имаш нормален тренинг, а друго е сето тоа да го имаме тука на нашата планина. Нормално дека е различно. Некој ги има Алпите пред нив и може да го живее нормалниот живот и да не осети толкава жртва како што осеќаме ние. Но јас со причина сум се родила овде и така требало да биде, што значи ќе се трудам дупло повеќе за да можам да бидам конкурентна со нив. Еве, не би сакал да споредуваме, меѓутоа да ни кажеш како твоите врстнички во Словенија, една напредна скијачка земја, се подготуваат, кои се условите кои што тие ги имаат и што нам ни недостигаат. Нормално ти имаат нормален ден каде што во еден ден успеваат и да бидат на училиште, успеваат да се дружат, успеваат да скијаат, успеваат да направат подготовки од поручек. Нормално, ние кога ќе одиме, губиме, например, три од тие нешта само за да скијаме. Но, како што кажав, мора дупло да се трудиме за да можеме да бидеме конкурентни, зашто ние ги немаме тие услови, а не можеме ни ништо да смениме околу тоа. Еве, сега ни се врати од Србија и Босна и Херцеговина на меѓународни надпревари. Еве да ги запознаеме гледачите за што станува збор и кои се твоите последни постигнувања со кои што го направи и твојот клуб и нашиот град Горди. Мокра Гора и Бјелашница се надпревари кои се меѓународни. Нормално,
таму исто така не е толку лесно, значи на тие натпревари беше А тимот на Словенија, имаше од Словачка, значи имаше можда 10 држави кои воопшто не беа лесни трки, но мислам дека едно нешто што имаме на Балканот е срцето кое ни дава да скијаме и желбата за да можеме да се бориме со нив и да достигнуваме такви резултати како што достигнав јас. Еве, како помина најпред во Мокра Гора, скијаш во техничките дисциплини, оние кои што се практично најдостапни тука на Балканот, после ќе говориме дека имаше можност да пробаш и на брзите дисциплини кои што се баук главно за македонските скијачи, меѓутоа еве како помина во Мокра Гора и Билашниста. Таму го освоив третото место во слалом во Мокра Гора, а во Билашница бев втора. Трета и во Супер Джи бев исто така петта и втора, кои што мене ми значат многу, зашто мене ми е прв пат оваа година да настапам во побрзи дисциплини и е едно ново чувство на возбуденост која никогаш не сум го досетила до сега. Има ли голема разлика меѓу слаломот и супервеласлаломот? Нормално и припремите се многу поразлични, едните бараат експлозивност, техничките дисциплини, а брзите дисциплини бараат повеќе издржливост. Но дали може да се комбинираат двете? Апсолутно да. Но има голема разлика која што на крајот на денот може и да имаме и бенефиции. Например, брзите дисциплини ни даваат бенефиции во слаломот, да бидеме по-експлозивни, да имаме повеќе контрола над скијата и така. Имаше можност да запознаеш големи имиња и од балканските, и од европските простори. Кој ти остави посебен впечаток и имаш ли, може би, некој совет кој што го доби, а кој што го применуваш или ќе го паметиш? Секогаш ние кога ќе гледаме скијање на телевизија, гледаме како се спремаат за старт, како се загреваат и сето тоа изгледа толку многу стресно, како се фокусирани. Но еден од најголемите имиња во скијањето до сега, Кристијан Гедина, кој имав можност да го запознам, ми каже еден совет да видам што поопуштено, зашто така ќе можам да дадам се од себе. И тоа го применив на тие трки кои имав можност после тој совет и стварно е како ланците да ми беа скинати кои ме влечеа назад. Зборува за големите балкански имиња, скијачите од Словенија, од Хрватска, легендарното семејство Костелиш, кој што исто така имаше можност да го запознаеш, кое што е врзано со Битола и со почетоците на нашата планина. Каков впечаток тие оставија врз тебе? Кој ќе се спомне името Битола или Пелистер, Невица Костелиш, буквално очите му се насолзуваат, зашто бил поврзан овде со овој град, почетоците ги ставиле овде. Нормално, тие совети кои ги добив од него се дека упорната работа може да ни донесе било каков успех и дека ниеден сон не е невозможен. Ако треба тоа да го правиме два пати или три пати повеќе од некој што има повеќе можност, треба да го правиме, ако на вистина сакаме да успееме во нештото. Ти си некако на прагот на професионалното, од детското во професионалното скијање, имаше можност да бидеш дел од караванот ширум цела Европа, веројатно и да следиш трки од светскиот куп, од најголемиот скијачки циркус. Како тие изгледаат? Што се нуди организацијата на еден голем настан? Каков празник е тоа за местото? Еве, се сеќаваш на некое надпреварување за светскиот куп кое што ти остави посебен впечаток или пак на некоја планина која што знае да организира на таков магичен начин како што треба да биде и примерот? Детското скијање е некоја припрема за вистинското скијање која доаѓа од 17 години па нагоре. Нормално се повеќе се зголемува, повеќе бара денови на снег, повеќе бара тренинзи, зашто нормално се тркаме со 30 годишни. Околу светски куп над преварите имам учествувано во Валдизер, гледав
трка, мажи во Супер Джи. Чувството е стварно неописливо, зашто сите околу тебе го имаат тоа, ја имаат истата страст. Групата на луѓе се љубители на спортот, сакаат да уживаат, се соживуваат едноставно и е стварно магично искуство. Јас на почетокот те представив како најголем репрезент на нашиот клуб, меѓутоа има и останати момчиња и девојчиња кои што се занимаваат со скијање, доаѓаат од нашиот клуб. Еве да ги споменеме и нив, имали скијачкиот клуб Елистер Битола можност да изгради една генерација која што ќе ни донесе радост и воеднина. Да, и мислам дека најмногу тоа ни овозможува таа желба која имаме ние во Битола за успех, зашто таа желба што имаме ние кај децата, мислам дека ни еден друг град од Македонија ја нема. Стварно, можда зашто сме растени на Пелистер или можда зашто од мали скијањето ни е една традиција во домот, но мислам дека желбата која имаме сите ние и помали деца од мене можат да го достигнат успехот само поради тоа. Еве да споменеме останати некои скијачи од Битола кои што ги прават чекорите кои што ти веќе ги направи, се назирали уште некое име. Ангела и Јаков се најактуелни во нашиот клуб. Исто така тие учествуваа во Белашница, која беше една од потешките трки, и Ангела беше во Косово, која ни се врати со медал. Одлично, браво и честитки и за двајцата. Еве генерално едно мислење за македонското скијање, како функционира тоа во останатите клубови? Видовме дека еве само што заврши светското првенство во алпско скијање, Македонија имаше свои представници, главно со паролата важно е да се учествува. Како работат во останатите клубови и има ли нешто што би издвоила од професионалниот пристап на останатите клубови кон нашиот? Во Македонија сепак тоа се нијанси, не се некои големи нивоа кои што се издигнуваат, зашто сепак условите пред се. Најчесто македонските клубови одат нормално по некои глечери, одат во на македонските скијачки центри, но сепак далеку сме и далечно ни е скијањето. Сите ние пробуваме да го донесеме што поблиску до срцата на македонците. Зборува за на високото ниво, за професионално топско скијање, за светскиот куп, за Олимписките игри. Имаш ли некој модел, некој идол, некоја девојка која што ти остави впечаток со стилот на скијање, со начинот на однесување? Микаела Шифрин ми е една од најголемите идоли, затоа што таа е силна и како личност, додека медиумите, имаше притисок од медиумите, таа пак продолжи да биде силна и не се откаже во тоа, и по една година ги сруши сите рекорди во скијањето со најмногу победи во светски куп. Еве, значи јас и ти ќе можеме да се пофалиме дека живееме во време на Микела Шифрин, која што го сруши легендарниот рекорд на Ингеман Стенмарк, на кого веројатно ти не се сеќаваш, меѓутоа ти кажувале дека беше едно големо име на крајот од минатиот век. Еве, требаше да поминат преку 20 години за да се роди човек или жена која што ќе успее да стигне до такви бројки. Еве, се ближи и до троцифрена бројка на победи во светскиот куп. Ти најдобро знаеш што значи една победа во светскиот куп, а 80-90, тоа треба десетици години континуитет. Да, стварно. Таа е една од скијачите која е еден од милион, кој го успеа да го сруши тој рекорд. И стварно е пред се своја и во медиумите, и на социјалните мрежи. Ако не е ништо во ред, мислам, нормално, секој спортист паѓа и ментално на некои периоди, таа тоа не го сокри, туку едноставно рече кај ќе продолжи и стварно продолжи со цел залет. Па некогаш тие падови ни се и бенефит за нас. Го спомнав менталниот дел, спомна и дека тимската работа, она што е пред девојката да тргне во тие 40-50 секунди, е исто многу важно. Да се задржиме на овој менталниот дел, колку е тој битен, колку е важно да се
издигне еден спортист после неуспех, после неостварена цел? Колку скијачите работат на тоа? Може би тоа преано се уште за тебе, меѓутоа од големиот караван научили нешто дека еве ова што ти го кажал Кристијан Гедина, значи опуштеноста пред трката исто така многу важен детал. Да, нормално мислам дека и менталните припреми се дури и поважни од физичките, зашто ако имаме ние блокада во мозокот, не можеме ништо да го представиме тоа што сме работеле денови, месеци, години, што значи се е залудно, зашто можда 50% ние ќе успееме да да го представиме всушност вистинското наше скијање и вистинскиот наш перформанс. Но на крајот на денот тоа не се зборува толку често на Балканот и, или општо, зашто секогаш е како дури и небитна тема за зборување. Нормално има личности, тренери кои може да не кренат во само со два збора. Проблемот е што треба да ги најдеме тие вистински тренери. Но стварно е тешко и битен фактор за еден спортист, не само кај скијањето. Добро, тука ќе го привршиме разговорот кон крај. Би сакал да те запрашам и како го минуваш и слободниот период. Има ли некој друг спорт кој што те привлекува, а ти помага да се одржуваш во скијачки ритм? Например, преку летото, имаш ли некој друго спортско хоби? Нормално ние која ќе имаме и припреми по глечери, која ќе сме заедно сите како тим, многу често играме, например, фудбал, одбојка или било какви спортови кои што ни помагаат, зашто спортовите се поврзани едни со други, атлетиката исто така. Секое нешто што ќе го правиме со друг спорт ни помага во скијањето. Иако ние не се задржуваме на тоа толку многу професионално, сепак пробуваме да бидеме добри во тие спортови, за ние да се подобриме. Еве, на крајот сакам уште да напоменам дека се работи и за скап спорт, дека жртвата која што ја прави семејството, клубот, и тоа како големо, со оглед на тоа што се работи за базичен спорт, скијањето секаде во светот има третман како што заслужува, треба и да упатиме една порака и кај нас, овој спорт да си го најде своето место под сонцето, организацијски да се подобриме, инфраструктурно секако, а и овој финансискиот дел не е небитен, бидејќи за подготовки, за квалитетни надпревари, едно е што треба да одиме илјадници километри надвор од дома, а и треба значително да се потрошите за да се одржува таа форма. Еве, со овој мој апел кој што се радам дека ќе допре до оние до кои што треба да допре, да го завршиме денешниот разговор. Се надам дека ти беше пријатно и дека ќе не израдуваш повторно со нови меѓународни успеси и дека ќе се видиме наскоро. Да, фала ви многу и јас се надевам за истото. Благодарам, тоа беше Ева Милевска, скијачка на скијачкиот клуб Пелистер. Во овој момент најголема наша надеж и девојка која што се врати од Србија и Босна и Херцеговина со изворедни резултати кои што убеден сум дека ќе бидат дополнителен мотив за нејзина надградба во кариерата. Тоа беше денешниот ринг, комплетно посветен на скијањето и на Ева Милевска. Го завршуваме денешното издание со желби за пријатен викенд и наредна средба следниот петок во исто време на исто место.